Лазаров. Македонија води 1:0, втора минута од пресметката со Чешка. Вон Танковски мора да се испрати удар и успева. Оди на позиција плей, има простор за удар. Кире Лазаров за 3:3. Танковски комбинира со Манасков. Тешка позиција, но реализира Дејан Манасков. Танковски комбинира со Кузмановски. Има простор за Дејан Манасков и концентриран, прецизен е ракометарот на Веспрем. Него топка кон Гоце Георгиевски. Еве нова позиција и конечно успеавме да го совладаме Мартин Галија. На индивидуален и тимски план според новитетите на 14-тото европско првенство. Лазаров, мајсторија за предност од 2 гола на Македонија. 7:5. Во редовите нова репрезентација. Кирил Лазаров, еве чиста позиција за Стојанче Стоилов. 8:6 води Македонија. Не реагираат судиите од Шведска. Кирил Лазаров ја преземе одговорноста и реализира. Подготвуваме нова комбинација. Кузмановски оди само е позиција за Кузмановски. Талески. Талески, нашиот напад е млад, но успешен, ефикасен. И чешка мрква е помеѓу стативите или на 3 метри од неговиот гол. Меѓутоа Лазаров реализира. Пети погодок на Кире Лазаров, 2-2 од линијата за 7 метри. Талески. Кире Лазаров бие и погодува. Никола Митрески, кој е помеѓу стативите на Македонија. Лазаров оди успешно. Второто полувреме. Здракал е на теренот, Манасков ја краде топката. Успева повторно да проигра Манасков, чиста позиција и реализираме конечно. Манасков. Задоволен тоа како играт на јутре кометар, ние ја направиме добра позиција преку Георгиевски. Два погодока во низа, два од нашите крилни играчи. И погодуваме од надврешната позиција, конечно. И по трет пат успешен Кире Лазаров од линијата за 7 метри. Лазаров. Сакаме победа. Од трибините на македонската ракометна репрезентација, Манасков енергично. Имаме уште неколку секунди. Лазаров, имаме простор кај Гоце Георгиевски на другата страна и браво Гоце. 22-21. Дејан Манасков од позицијата, централен бек. Комбинира со Лазаров. Танковски, Гоце Георгиевски влегува во позиција и погодува Гоце. 23-23. Продолжуваме со Лазаров, Танковски и Талески од надврешната позиција. Кире Лазаров и гол! Продолжува нашиот напад. Кире Лазаров реализира. Потребен беше бар погодок. 25-ти гол за Македонија.